Ментално, денес вечерва се имаше полицијата стопирано едно возило натоварено со дрва и не аз ни го предадао и ние требаше да го префрлиме возило во до Црнивор. Арно ме ни се случи немил настав во префрлањето, ни се дупна гума и ни се запали возилото. Повикав не пожарно да го изгасни, па сега гледам не имам не проблем друг да побарам не други возило од Црнивор за да го префрлиме возилото. Инако во последниве денови имаме повеќе акција за во соработка со Прилеп и имаме одземено по голема количина на дрва. Во два вечери веќе имаме одземено околу 50 метри кубни дрвна маса, имаме одземено едно 20 коли во последниот сега месец, дискутирам, кажувам за последниот месец, и имаме напади на шумски полицајци исто во последниот дрвокат. Колку напади имате врз шумската полиција? Шумската полиција во последниот месец имаме два напади. Беше повика на редовна полиција, ваму исто тоа се случуваше на Дервен, и другиот напад беше овде кака и мермер, раскрсница на Сивец. Овие дрва сега вечер од каде се? Овие дрва се моментално се од шумско-стопанска единица Дервен Никодин, кој што се перени. Предходно преда во текот на денов ние озадовне една количина таму дрва до околу 2 метри просторни и втората количина кој се повлековне, овие возила ја до пречекава редовно патрола од ПСА Прилеп. А овој месец вкупно количина на дрва колку е? Овој месец скупната количина на дрвна маса иде околу грубо пресветано околу 70 метри просторни. Имаме, еве, го видовте денешниот проблем, сега скоро секој одземање на возило, го имаме овој проблем, не можеме со слеп служба да обезбедиме, еве вече моментално, например, три слеп служби побаравни, ние на слеп служба биле сите зафатени. Во други ведено исто влечиме се, шлепаме со возилава што ги имаме лади ниви. Тоа веќе не е безбедно да се вози по низ градов тие возила. Треба некој начин решение да се најди за префрлање на одземениве возила. Мора да најдеме нека решение. И тоа изгледа се работи на таа проблематика за да се реши тој проблем. Излегува во сусет ова подужница во Црнивор и преча возила како што сеја веќе ваше опрати комето, а нома се случува и тие да нема возило, па мораме ние на собствен ризик да ги префрламе возилата. Со собствени возила. По човечкиот живот голем е нашиот ризик. Имаме и повредени, имаме во предходните месеци имаме двајца повредени при одземање на патнички моторни возила натоварени со дрва. Дрвокрација се групирани во поголеми групи и се многу агресивни. Ние секојдневно се соочуваме со напади према колегите. Со што ве напаѓаат? Значи, со какви уродија? Со се не напаѓаат со што ќе стаса, со секири, со моторни пили, со камења. Ние сме соочени со големи проблеми. Имате повредено до сега ваши колеги? До сега имаме и повредени колеги. Има колеги, значи, кои се бранеле, се осудени условно. Значи, тука треба да имаме проблеми со основниот суд во Прилеп и јавното обвинителство. Пуштаат ли на слобода? Значи, тие не напаѓаат и нашите колеги се осудени.